Православните христијани денеска го слават Велики четврток, со што ќе отпочнат и великденските празници. Уште пред изгрејсонце, домаќинките ги бојадисаа првите три црвени великденски јајца, а црквата на овој ден споменува за светото миење на нозете, тајната вечера и предавањето на Синот Божије. Црвените јајца во христијанството се символ на воскресението Христово и на самиот празник Великден. Формата го представува гробот на Исус, како што од јајцето излегува живот кога ќе се испили, така од гробот излегол Исус Христос. Првото вапцено јајце му се наметнува на Господ и се нарекува Господово јајце. Второто е за домаќинот на семејството, третото за беричет и за стоката. Обичаите велат дека домаќинката не треба да биде гладна кога започнува со вапсувањето на јајцата. Треба да касне макар еден зала хлеб, зошто наводно доколку вапсува на празен стомак, таквите јајца не носат радост, туку би можело оној што ги вапсува да биде несреќен и болен. Што излезат првите сончеви зраци на Велики четврток, домаќинката или кој било што ги вапсува јајцата, ги буди најблиските и со првото јајце им поминува по лицето, изговарајќи ги трите пати зборовите – црвено, бело, дебело. Првите христијани и современици на апостолите почнале да бојадисуваат јајца и да ги подаруваат на Великден, поздравувајќи се со поздравот «Христос воскресе», на тоа од поздравиле «Вистина воскресе». Според светото предание се смета дека Марија Магдалена, една од жените мироносци, прва го започнала овај обичај за великденските црвени јајца. Ретко се случува Великден како оваа година на изден да го прославуваат заедно православните и католиците, бидејќи црквите користат различни календари. Православната црква смета според јулијанскиот, а католичката според грегоријанскиот календар, воведен во 16-тиот век. Но значењето на воскреснувањето на Исус Христос и прославувањето на самиот празник, без никаков сомнеш во религиозен смисол за сите христијани, е еднакво важно, велат свештениците.